Ракометарите од Кратово, Кочани, Македонска Каменица, Виница, Берово и Делчево денес во спортската сала Методи Митевски Брицов во Делчево беа гости на ракометниот клуб Брегалница Плус, како дел од пријателските натпревари на Академијата на Металург во генерацијата 2002-2003. Целта на денешниот натпревар е да се дружат децата, да се развива спортот во Источна Македонија, да покажеме дека во Источна Македонија спортот е исто така број еден и пред се да извадиме еден добар спортист кој ќе биде претставува и нашите бои од Источна Македонија. За дечињата ова беше убав ден за ракометна дружба и покажување на најдоброто од она што го научиле за ракометната игра. Ние тренираме околу два месеца. Учиме, се забавуваме, одиме на кампови. Многу е забавно, многу нови работи учиме, постигнуваме многу успехи и така. Мирјана Гошевска, како одговорно лице за ракометната академија на Металург за источниот регион, од следната натпреварувачка сезона најави вклучување на помалите генерации во новата мини лига која наскоро ќе биде формирана. Во летниот период пак ќе следува и летен камп за младите ракометари. Во координација со ракометниот клуб Металург се оди на вклучување на помалите дечиња, односно да се формира мини лига од 2004 и помали. Значи, за летниот период има организирано Ракометната академија на Металург камп во Охрид. Можам да кажам дека веќе трета година одиме. Освен напорните тренинзи што ги имаат дечињата, има многу забава, многу дружење и се учат многу нови работи. Освен екипата на Брегалница Плус, која што е дел од Ракометната академија на Металург, во источниот регион уште се наоѓаат и екипите на Младенец од Кочани, Астра Спорт од Македонска Каменица, Торо Спорт од Виница, Кочо Рацин од Кратово, како и екипата на Недољо Малешевски од Берово.